Кој датум е денес? Кој датум е денес? Денес е 16 октомври 2012 година. Денес е 16 октомври 2012 година. Кој датум ќе биде утре? Кој датум ќе биде утре? Утре ќе биде 17 октомври 2012 година. Утре ќе биде 17 октомври 2012 година. Кој датум ќе биде задутре? Кој датум ќе биде задутре? Задутре ќе биде 18 октомври 2012 година. Задутре ќе биде 18 октомври 2012 година. Учебната 2010-2011 година во Македонија започнува на 1 септември 2010 година и завршува на 9 јуни 2011 година. Учебната 2010-2011 година во Македонија започнува на 1 септември 2010 година и завршува на 9 јуни 2011 година. Учебната година се состои од две полугодија. Учебната година се состои од две полугодија. Првото полугодие започнува на 1 септември 2010 година и завршува на 31 декември 2010 година. Првото полугодие започнува на 1 септември 2010 година и завршува на 31 декември 2010 година. Второто полугодие започнува на 24 јануари 2011 година и завршува на 9 јуни 2011 година. Второто полугодие започнува на 24 јануари 2011 година и завршува на 9 јуни 2011 година. Зимскиот одмор започнува на 3 јануари 2011 година и завршува на 21 јануари 2011 година. Зимскиот одмор започнува на 3 јануари 2011 година и завршува на 21 јануари 2011 година. Летниот одмор започнува на 13 јуни 2011 година и завршува на 31 август 2011 година. Летниот одмор започнува на 13 јуни 2011 година и завршува на 31 август 2011 година. Кога е твојот роденден? Кога е твојот роденден? Мојот роденден е на 22 март. А твојот? Мојот роденден е на 22 март. А твојот? На 3 јули. Колку години ќе полниш? на 3 јули. Колку години ќе полниш? Ќе полнам 21 година. А ти? Ќе полнам 21 година. А ти? Јас ќе полнам 19 години. Јас ќе полнам 19 години. Кога е вашата годишница од брак? Кога е вашата годишница од брак? На 4 февруари. А вашата? На 4 февруари. А вашата? На 15 ноември. Колку години сте веќе во брак? На 15 ноември. Колку години сте веќе во брак? Во брак сме веќе 9 години. А вие? Во брак сме веќе 9 години. А вие? Оваа година ќе славиме 10 години брак. Оваа година ќе славиме 10 години брак.